Во тишината на утринското изгрејсонце се слушаат нашите чекори. Пристигнавме во Егинската градина, за да се насладуваме од мирисот на цветот по кој дојдовме, светиот Нектарие Егински, помошникот и исцелител на душите и телата наши, цветот од чиј мирис се преобразува душата. Во молитвената тишина, препратена со ангелското пеење на сестринството, од допирот на мермерната плоча на гробот на светиот старец, душата наша воскликнува од радост. Очите се мијат во сопствените солзни капки, а усните го шепотат говорот на срцето. Се исполни и долго посакуваната желба на малата Мила да ја отпее песната „Достојно е“ пред иконата на Пресвета Богородица, химна која што ја напишал свети Нектарие Егински токму пред оваа икона. Беше прекрасно да се слуша ово ангелско гласче, препратено со гласот на нејзината мајка. А радоста и благословот се осликуваше на секое лице, како да светлината од Небесното Царство беше слезена над нашите ликови. Продолживме да се движиме по Егинската градина. Во долната велелепна црква, која што е изградена во поновите времиња, во нејзината внатрешност постои параклис во кој се наоѓа кивот со светите мошти на свети Нектарие Егински. Тука редовно ја изразуваме нашата благодарност преку пеење на духовни песни, благодарејќи му и молејќи се како за нашите души, така и за сите оние кои што не замолија да се помолиме за нив, за нашите блиски, подалечни роднини, пријатели, за нашите пастири, за нашиот црковен клир и за нашата татковина. На неговите мошти се излеваа солзи и зборови од молитви за помош. Вечно живите се јавија на нас духовно мртвите и не орадостија. Бог погледна милостиво на нас немоќните и ништите преку својот свет угодник Нектарие Егински. Зар можеш да останеш мртов пред овие топли и живи очи кои мило те гледаат и длабоко продираат во срцето и во душата? Свети Нектарие, моли го Бога за нас грешните и најнемоќните. Дека Бог е љубов, безмерна љубов, се осведочивме сите преку ова благословено чудо кое се излеа од очите на светиот Нектарие, кој милувајќи не со својот поглед, ги исцелуваше и нашите души и нашите тела. Дај Боже да имаме денови нанапред, кога ќе сведочиме дека тоа благословено чудо, преку исцеление на болестите кои му ги приносевме преку молитви, ќе го сведочиме дека е вистина. Да, утеха од рајот. Таа утеха од рајот ја почувствувавме многу подоцна, кога ги прегледавме снимките и кога свативме какво благодарствено и благословено чудо ни се случило. Слава на Бога и на светиот Нектарие Егински за благословеното чудо.